Добро вечер. Започнува централниот дневник на телевизија Кочани. Завршија деновите на Кочанскиот ТОРИС со манифестација во селото Горни Подлог. Павлина Манчева, регистриран земјоделец од село Горни Подлог, ја доби наградата за најуспешен земјоделец. Концерт на ансамблите кои беа дел од манифестацијата денови на Кочанскиот ТОРИС. Дело земјоделците најдоа мана на турските сорти ОРИС, бараат увоз на италијански сорти ОРИС. Граѓаните од Виница, средствата од проектот за води ќе ги наменат за квалитетно водоснабдување. За безбедно одвивање на сообраќајот и заштита на пешаците, акција на Кочанската полициска станица кај Техничкото училиште Гјоша Викентиев. Со содржините од дневникот почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас. Од 3. до 12. октомври голема продажна акција на Тигар Метал. Поцинкуван лим 2 на метар 289 денари, 3 на метар 429 денари. Пластифициран лим во сите бои и димензии, по ваша мерка, по екстра цени. Сите видови елементи за ковани огради. Профили во сите димензии по екстра ниски цени. Шрафовска роба. Бои, лакови. Бесплатен превоз до вашиот дом. Тигар Метал, Кочани, во близина на автобуската станица. Сончеви колектори, термосол Кочани. 20-годишното искуство и стручност на инженер Никола Соколов, вградени во сончеви колектори, ви гарантираат сигурна заштита и благодет во домот. Зошто да плаќате скапа струја? Вградете термосол систем за загревање на водата од сонцето и уживајте преку целата година. Сончевите колектори се најисплатливата инвестиција на секое семејство, а Термосол е единствената фирма која ви дава техничко упатство и гарантен лист. Обезбедува резервни делови за 10 години. Не чекајте, вградете колектор за да ја почувствувате енергијата на сонцето. Звучна изолација, беспрекорна топлина во вашиот дом, оптика и комфор. ПВЦ прозорци и врати за цел живот, Александрија ПВЦ Лайн Кочани. За да инвестирате во енергетски штедлив дом, можете да користите и Алфа зелен кредит од Алфа банка. Секако вид на алуминиска столарија и дрвени собни врати. Контакт телефон 033 297 440. Најновите актуелни информации пренесени преку вашата омилена фреквенција, телевизија Кочани. Со зажнејувањето на ОРИС со срп на полињата во село Горни Подлог завршија годинешните денови на Кочанскиот ОРИС.
Зажнјувањето на ориз на традиционален начин со срп на оризовите полиња во село Горни Подлог беше можност повеќе на едно место да се види традицијата на зажнјување на ориз во дамнешни времења. Броен народ собран на полињата во Горни Подлог ја манифестираше традицијата со сите нишани. Кај манастирот во Горни Подлог, собран народ од сите краеви на Македонија, да ги проследи содржините на годинешната манифестација Денови на Кочанскиот ориз. На присутните им соберат и министерот за земјоделство Љупчо Димовски. Производството на ориз во Република Македонија е со долга традиција на одгледување. Неговото значење е многукратно, бидејќи ги задоволува потребите на домашниот пазар. Извозно е ориентиран и ангажира многубројна работна сила во производството и во преработката. Производството на ориз бележи константен пораст на површините и количините од 2008 година до 2013 година. Површините засејани под ориз во секој период од 5 години, односно во овој период од 5 години, бележат зголемување од околу 80%, а количината на произведен ориз бележи покачување од околу 50%. Нашиот производствен капацитет или потенцијал за оризот е голем. Токму поради тоа владата на Република Македонија и Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство финансиски ја поддржуваат оваа земјоделска гранка. И година во оризо производителите од програмата за финансиска поддршка во земјоделството ќе добијат субвенции за сектор, за хектар за садена површина. Ако Кочани со своите оризопроизводители, карактеристични по белото злато, а најповеќе од овде, од Горни Подлог, е познато ширум државата, ширум просторите на некогашната држава и ширум Европа, ние како домаќини сме должни тоа да го продолжиме, тоа да овдека да се представиме. Ние сакаме да покажеме дека оризот е начинот на живеење на општината Кочани, дека оризот е основната функција поколу која се вртиме сите ние. На сцената во Горни Подлог настапија фолклорните ансамбли и групи од Унгарија, Турција, Србија и од градот домакин Кочани. Подложани покажаа дека се добри домакини. Во манастирскиот комплекс се сукаа баници и зелници, се предеше волна, се ткаеше на разбој, а специалитетите подготвени од ориз ги намамија гостите да не останат рамнодушни. Павлина Манчева од село Горни Подлог ја доби наградата за најдобар земјоделец, што ја додели општината во рамките на Деновите на Кочанскиот ориз. Општина Кочани во рамките на манифестацијата Денови на Кочанскиот ориз објави повик до земјоделците од општината да конкурираат за наградата Најдобар земјоделски производител за 2013 година. На повикот се пријавија голем број земјоделци од повеќе населени места во општината. Жири комисијата составена од општината и Министерството за земјоделство. Годинава наградата ја доделија на Павлина Манчева, регистриран земјоделец од село Горни Подлог, Кочанско. Оваа година имаме честа да имаме регистриран жена земјоделец и мене ми е посебно задоволство да ја враќам оваа награда која што оваа година е парична. И честите. На сите жени посакувам во секоја дејност да се вклучат и да ги продолжат сите активности и во земјоделие и во секоја дејност. Наградата е во паричен износ и представува стимул за понатамошната работа на Манчева во областта на земјоделието. Фолклорни ансамбли од Унгарија, Турција, Србија и Македонија беа дел од фолклорната вечер на годинешните Денови на Кочанскиот ориз. Во Центарот за култура Бели Мугри во Кочани во саботата се одржа меѓународен фолклорен концерт во чест на оризот во рамките на 22-та меѓународна манифестација Денови на Кочанскиот ориз. Присутните во салата имаа прекрасна можност да уживаат во игрите и ората на представниците од Унгарија, Србија, Црна Гора и Турција. Гостите ги поздрави градоначалникот Ратко Димитровски. Драги пријатели, од сите држави кои што ги набројавме, значи од нашата братска Унгарија, од Србија, од Црна Гора, од Турција, оние кои што не ги спомнавме во официјалниот дел, оние кои што се од другите градови, соседи на општината Кочани од цела држава Република Македонија,
Добро вечер, добре дојдовте на завршницата од 22-то издание на Деновите на Кучанскиот Орис. Мене како на прв човек во градот на Белото Злато ми припаѓа, ми е огромна чест што можам овде да ве поздравам, да ви посакам добре дојде, да ви посакам убаво расположение и сите оние кои што се гости на Тината Кочани да се појдат одовде со убави спомени, со доживувања кои што ќе ги пренесат во нивните родни краишта. Посакувајќи ви успешна забава ова вечер, посакувам сите оние кои што учествуваат на концертот да имаат добро расположение. Богатството на народни носи, песни, ора и игри од повеќе краеви на Унгарија, Србија, Црна Гора, Турција и Македонија можеа да се забележат преку настапот на овие фолклорни ансамбли. Секој од нив настојуваше во што е можно подобро светло да се представи пред кочанската публика. Публиката во салата на Домот на културата били мугри во Кочани, дојдена во голем број да го проследи овој концерт. Задоволно се замина дома, бидејќи концертот ги оправда сите очекувања. Дел од земјоделците и најдоа мана на турските сорти ориз како помалку родни и понеквалитетни. За квалитетно производство бараат увоз на италијански сорти семиња. Земјоделците од Чешиновско и најдоа мана на турските сорти ориз, на која единствена предност им е пократка вегетација за 20 дена, додека приносите и квалитетот се под нивото на домашните и италијанските сорти. При тоа, искусните производители се плашат да не го заразат полето со некакви хибриди и со болести кај растението, што би го пореметило целокупното производство. За джаби го величе толку, послаби се приносите. Нашиот ориз е поквалитетен, еве, снимајте го тебе. Нека има, гледај каков е. Погледни го овај, има и поглу и зрна, поне отворен на болести. Од десертите што ги направивме од оризовото класи од сортите Андреа и од Турска, се гледа дека класот кај вторите е помал, има повеќе глуви зрна и е полесен како специфична тежина. Ние ќе предлагаме сега на владата за да може да увезат италијански ориз, семенска роба, семенски материјал. Овај не знаеме што ќе биде, каков ќе биде, ути може да е некој хибрид и може да пропаднеме. Кој ќе ни гарантира тоа? Значи до сега сите што се биле институтот од Кочани не се го потврдиле семето, не е потврдено уште, ништо не е потврдено и затоа сакаме да останеме на старата сорта, али да ни донесат оригинал семенски материјал од Италија. И затоа ќе имаме поголем квалитет. Тоа се само првични показатели. Допрво треба да се испитува како се однесува турскиот ориз при жетвата, потоа при биењето, односно луштењето. Сигурно дека не е без значење и колку од него ќе бидат задоволни домакинките. Тоа значи во каков сооднос со вода се подготвува и какво е зрното кога ќе се сготви, односно свари. Граѓаните на Виница, швајцарските пари од проектот за води ќе ги користат за подобрување на квалитетот на водоснабдувањето. Подобрувањето на водоснабдувањето во Обштина Виница е предлог концептот кој доби едногласна подршка од граѓаните на втората форумска сесија за вода која се одржа во петокот. Работната група која се формира со представници од сите работни маси ќе има за задача овој концепт да го развие во предлог проект и до 9 октомври да ја достави апликацијата во рамки на програмата План за управување со речниот слив на река Брегалница. Пресметаниот буџет на овој концепт е во рамките на предвидените 50.000 франци, кои ги дава Швајцарската агенција за развој и учество на Обштината. Останатите предлог концепти кои ги посочија граѓаните во рамките на првата форумска сесија, а тоа се изградба на нов таложник и филтер, реконструкција на водоводната мрежа, изградба на атмосферска канализација, изградба на мали брани до изградба на канализација во село Градец, изградба на пречистителна станица во Блатец, изградба на бања во село Истибања, редовно одржување и чистење на речните корита, како препораки ќе бидат доставени до градоначалникот и до Советот на Обштината Виница, и тоа за понатамошно разработување и нивна реализација во иднина. За безбедно одбивање на сообраќајот кај Техничкото училиште Гошо Викентиев, полициската станица од Кочани во акција за заштита на пешаците.
Полициската станица за безбедност во сообраќајот од Кочани со акција за безбедно одвивање на сообраќајот кај Техничкото училиште Гьошо Викентиев. На возачите на лесни и теретни возила им се делеа летоци со единствена цел да се заштитат пешаците. До сегашните согледувања од страна на полициското одделение за безбедност на патниот сообраќај, а и од страна на надлежните во средното училиште Гошо Викентиев, е констатирано дека на ова место во последниот период, најверојатно и претходните години, има неприлагодување на брзината од страна на возачите, иако се поставени лежишки полицајци со цел да се заштитат учениците при преминување на улицата. Меѓутоа, бидејќи е констатирано дека овие лежишки полицајци не може да ја постигне својата цел, од страна на Одсекот за превенција при СВР Штип и полициското одделение за безбедност во патниот сообраќај Кочани во соработка со училиштето Гошо Викентиев започнуваме превентивна акција за подигање на свеста кај возачите дека имаат потреба да ја прилагодат брзината на движење на возилата према условите и на состојбите на патот и на тој начин да можеме да овозможиме безбедно преминување на улицата од страна на учениците. Се надеваме дека ќе подигнеме свеста кај возачите и затоа во наредниот период од околу 10 дена ова активност ќе биде за време на големите одмори, меѓутоа ако не може да се постигне тоа што го имаме зацртано, најверојатно акцијата ќе продолжи понатаму. По завршувањето на ова превентивна акција, со која се надевам дека ќе ја постигнеме целта, најверојатно од страна на службите на полициското одделение ќе се започне и со преземање на репресивни мерки. Акцијата се очекува да ги даде очекуваните резултати и во неа се вклучени Техничкото училиште Гьошо Викентиев, полициската станица за безбедност во сообраќајот од Кочани и Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата. Многу смеа, забава, убава музика и награди донесе караванот на Синалко во петокот вечерта во Трговскиот центар во Кочани. И млади и стари уживаа во одличниот перформанс. Во петокот вечерта кочанчани беа дел од една интересна вечер, која им ја приреди караванот на Синалко. Жонглери, магионичари, уметници и пеачи беа дел од журката на сцената во Кочани. Немалите запеа заедно со Дарко Мјалковски на бината на најубавите детски хитчиња, а тој како нивни пратечки вокал ја оствари својата цел и го крине расположението на максимум. Во рамки на турнејата која Синалко ја организира во светски рамки, 12 дена правиме една патувачка турнеја из Македонија. Замисливме да почне целиот овој циркус со една прекрасна убава детска забава, за да успееме да ја распалиме атмосферата и да ги потикнеме и тинеджерите и подозрасните да излезат. Атмосферата дополнително ја загреа Марко Дај Побрзај, кој беше задолжен за тинеджерскиот дел од публиката. Многу смеа и позитивизам зрачеше од стената на настапот на Марко, кој буквално ги освои сите со својата препознатлива харизма и шарм. Марко е задолжен за оној демек са повозрасните тинеджерскиот, подолжен нукниот дел. Повозрасните пак ги пеја хитовите на македонската поп-звезда Владко Лозановски. Сите заеднички уживаа во сокчињата Синалко, убавата музика, перформансот на магионичарите и нивните лудории, кои најмногу го задржаа вниманието на најмладите. А тоа е моја илузионистичка точка, како илузионист професионално работам 4 години, имам поминато повеќе од 40 гради и 9 држави. Ваквите настани позитивно влијаат врз културата на децата, преку забава и задоволства кои ги доживуваат во најубавите детски години. А најстарите, тие барем за миг забораваат на секојдневните проблеми и уживаат во насмеаните лица на своите дечиња. Уште еден тежок пораз на Осогово во градскиот Балдовци со 3:2, кој алармира спортската јавност околу тоа што се случува во клубот. Поразот на Осогово во градско Балдовци од тракања и разликата во освоените бодови помеѓу лидерите на табелата Слога и Беласица, која по само 7 кола изнесува 12 бода, јасно зборува дека кочанскиот третолигаш доживува вистински бродолом. Како тргнало, жолтосините во понатамошниот тек на првенството ќе мора да се борат за обстанок, инаку општинската лига не им бега.
По овој пораз станува сосема известно дека во клубот нешто итно мора да се менува. Актуелното раководство нема ниту авторитет, ниту кредибилитет понатаму да го води клубот во услови кога изостануваат резултатите. Декларираната работа на долги патеки не држи, бидејќи не се создаваат квалитетни фудбалери во подпросечна екипа, туку напротив во квалитетен состав кој секогаш е во врвот и тежне кон повисок ранг на надпреварување. Вака останува некој да се запраша зошто се трошат општинските средства без разлика колкави се. Во седмото третолигашко коло гостите беа поуспешни на 4 средби, а домакините на 3. Еве ги постигнатите резултати. Каменица Саса Слога 34, 0 спрема 1, Рудар Баби 1 спрема 3, Плачковица Беласица 0 спрема 1, Астибор Работник 1 спрема 2, Напредок Здравје Чешиново 5 спрема 1, Тркања Осогово 3 спрема 2 и Голак Карбинци 3 спрема 0. По 7 одиграни кола водат Беласица и Слога 34 со по 21 бод, понатаму следуваат Баби 16, Напредок Здравје и Брекалница Голак со по 15. Осогово е на шестата позиција со само 9 освоени бода. Телевизија Кочани на светскиот куп во воздухопловно моделарство во Прилеп. Македонија фаќа приклучок со светскиот врв, а Прилеп се наметна како најуспешен организатор. Изминатиот викенд на воздухопловниот аеродром во Прилеп се одржа светскиот куп во воздухопловно моделарство во повеќе дисциплини. Учествуваа представници на повеќе европски земји, кои инаку се во светскиот врв во вештините со овие беспилотни летала. Меѓу нив од Словенија, Турција, скандинавските земји, Бугарија, Србија, Италија и други. Македонија е една од оние држави, ретки држави во светот, кои што ретки би рекол, значи една од 46 држави во светот, која што може да се пофали со организација на вакви надпревари од светскиот куп. Во Македонија воздухопловното моделарство зазема се поголем замав, при што покрај масовноста се повеќе се добива на квалитет. Меѓународната федерација ФАИ е воздухопловна спортска федерација која што во рамките во своите рамки, значи има тела кои што реализираат активности и спортски и едукативни од сите воздухопловни области. Значи без разлика дали се работи за летање со авиони, едрилици, балони, параглайдери, меѓу нив ќе ме извинат ако не ги спомнам сите ради тоа што се многу, меѓу нив е и воздухопловното моделарство како дисциплина која што е најмасовна. Како организатор јас сум презадоволен, изјавите од врвните светски имиња кои што се тука денес со нас се крајно позитивни и секако дека она која што почна многу срамежливо во Прилеп 2000-та година со некаде околу 20 учесници од 2-3 држави, веќе прераснува во јака и завидна манифестација која што веќе се створи своја афирмација во меѓународни рамки. Инаку се работи за спорт кој не бара големи издатоци, но оние што тежнеат кон врвот мора и да вложат во современите летала и технологии, како и во учеството на надпреварите широм Европа и пошироко. Временската прогноза го завршуваме и централниот дневник на телевизија Кочани. Ви благодариме за вниманието со кое не се ревте. Останете на нашата програма.